Сѐ е подготвено за утрешното отворање на 17-тиот по ред Пивофест во Прилеп, кој ќе трае четири дена. На овој фестивал досега продефилираа најголемите музички ѕвезди од целиот Балкан и Македонија. Годинава главна ѕвезда ќе биде Светлана Ражнатовиќ Цеца, која ќе пее во петокот, но освен турбо фолк ќе има музички жанрови за сите вкусови. Освен официјалната ќе има и алтернативна програма на Камената бина и под Градскиот саат до раните утрински часови. Биде малку поинаков и поразличен од досегашните, затоа што ќе имаме дополнителни алтернативни програми, каде што ќе бидат вклучени сите учесници на овогодишниот Пивофест, пред сѐ најмладите, за кои што ќе има посебна програма и во утринските часови, и во попладневните и вечерните часови, алтернативните места каде што ќе се реализираат музички настапи и бендови, и дополнителните учесници и уметници кои што овие четири дена ќе продефилираат низ плоштадот и алтернативните простори каде што ќе се изведуваат дополнителни забави и музики, ќе бидат на високо ниво. Јавните претпријатија истакнаа дека се комплетно подготвени за целосно да ги задоволат сите потреби на гостите. Цело време ќе бидат активирани и ангажирани околу 70 вработени во јавното комунално претпријатие. Сето она што значи од перење на улици, квалитетно перење на улици, собирањето на сметот, значи, ќе почнуваме во раните утрински часови, односно во 3 часот на сабајле, за да во текот на денот, поточно до 8:00 часот секое утро, работите да бидат завршени. Комплетирани се екипи кои што 24 часа редовно ќе бидат на терен заради отклонување на секој проблем кој што би се појавил за време на одржување на манифестацијата, а кој е во надлежност, се разбира, на јавното комунално претпријатие. Паркингот ќе чини 60 денари и ќе се наплаќа на самите влезови на Прилеп. Сите возила кои што ќе бидат дојдени и присутни за време на Пивофестот ќе бидат паркирани на периферијата на градот, односно во поблиските улици, за да можеме да го растеретиме централното градско подрачје. Главна ѕвезда на утрешниот прв ден од фестивалот ќе биде групата Галија.